Последно издание на емисијата «Јавни политики» за 2015 година. Ова емисија за оваа година ја завршуваме со градоначалникот на Општина Битола, господинот Владимир Талески. Господине Талески, добре дојдовте во студиото на телевизија Мега. Ви благодарам за поканата, се надевам дека ќе имаме пријатен разговор. Прв пат сум во вашето студио, навистина е многу пријатно. Се надевам дека следни во неколку минути некои од важните суштински работи кои што ги работевме изминатава година ќе имаме можност да ги презентираме пред нашите граѓани. Не до сега дека не сме имале таква можност, меѓутоа обично при крајот на годината, пред нова година се сублимираат, се сумираат сите оние завршени работи и оние кои што не се завршени, за да знаеме што ќе правиме понатаму. Да започнеме, значи пред крајот на 2015 година споменавте ќе ги сумираме сите превземени активности од страна на локалната самоуправа, реализираните проекти и секако оние кои продолжуваат за 2016-та. Нови инвестиции во индустријската зона Жабени. Да. Па добро, ние имаме обемна работа, знаете дека со надлежност на единиците на локална самоуправа имаме во повеќе сегменти надлежности, така што главно се обидуваме да го искористиме сето она што е потреба и желба на нашите граѓани за да можеме да го ставиме во програмата. Така што мислам дека она што го ветивме пред неколку години пред нашите граѓани, практично следната 2016 година, значи ќе заокружиме се. Ова година беше многу интересна за нас. Значи, зборувам од аспект на локалната самоуправа како општина, затоа што во најголем дел она што го имавме ветено и го имавме започнато, значи доби една финална фаза, меѓутоа и дел од проектите кои што сакаме да ги реализираме, а ги ветивме со програмата, сакаме да ги завршиме. Така што завршивме голем дел од проектите, она што беше најважно за нашите сограѓани, ветивме 100 улици, значи асфалтирање, адаптација, реконструкција и така натаму, значи тоа ќе биде завршено, онака како што го ветивме. Се разбира дека најголемите финанси и сега, а и претходно, а веројатно и ниов период ќе биде така, се главно кон клучните приоритети. Еден од најголемите приоритети во општина Битола е индустријската зона Жабени и се разбира сега еднакво голем приоритет е касарната или сега Златниот рид. Значи таму интензивно вложуваме. Таму веќе го имаме големиот гигант Кромберг и Шуберт. Вчера, последна информација ми е, таму има 2900 нови наши вработени граѓани. Значи беше 2600 до пред 2-3 месеци, сега се 2900. Тоа е голема придобивка всушност. А целиот тој концепт за изградба на индустријски зони и сите оние поволности што ги дава владата Република Македонија, и дополнителните поволности што ги даваат општините, конкретно и нашата општина, имаат една заедничка крајна цел. А тоа е максимално да овозможиме услови за да се реши најгорливиот проблем во Република Македонија кој што го наследивме, а тоа е невработеноста. Искрено мислам дека времето покаже дека тоа е многу важен и значаен проект. Сакам да ви кажам дека веќе имаме нови 20 инвеститори кои што ќе инвестираат во Жабени, тоа скоро сега на почетокот некаде на 2016 година, а за потребите на Кромберг и Шуберт веќе планираме уште една улица која што ќе оди на другата страна од Кромберг и Шуберт затоа што и тие сакат да се прошират. Значи, првичната идеја беше кога дојдеат да бидат околу 2,5 до 3000 вработувања, меѓутоа секако ќе одат на 4000 вработувања. Веројатно во продолжение или посебе еден објект ќе изградат до постоечкиот за нови 1500 вработени, така што оние линии кои што ги имаат, тие знаете, произведуваат кабли за електроника за автомобилска индустрија, а тоа е практично за BMW, Audi, Mercedes и Mini Cooper. Мислам дека веќе тие линии сите потполно функционираат и работат во три смени, така што ќе правиме нов пристап и почнавме тоа да го правиме за нив, но имаме најава за турска инвестиција, таа веќе се официализира. За нив подготвуваме нов детален урбанистички план, бидејќи тие купија две парцели и тие две парцели треба да се спојат. Тоа за скоро ќе заврши. Веднаш после тоа ќе дојдат со проектот за да извадат одобрение за градба во нашата општина и ќе започнат со градење, но исто така имаме еден италијанец кој што исто пролетва очекувам да започне со својата градба на својот објект, на својата фабрика. Се однесува на проект кој што е вклучен во прехранбената индустрија. Значи, тој човек веќе има таква фабрика во Италија,
неколку пати беше во општината, разговаравме, тоа има големата можност да извезува во европските земји. Значи веќе работи со Германија, Франција и останатите, така што ова што овде ќе го направи веќе директно има гарантиран пласман во европските земји. Така што и тоа е една голема поволност и тоа е еден од големите услови практично за да продолжиме да го решаваме проблемот со невработеноста. Тоа е приоритет број 1 во нашата општина. И се разбира она што исто така во соработка со владата на Република Македонија го правиме, тоа се беше еден тој беше таков проектот, тоа се однесува на повеќе општини во Република Македонија, старите касарни за општините. Значи, споменавте касарната, да. Градежните активности тука, значи во овој комплекс се инвестира во текот на целата година. До каде се работи така? Видете, тука имаме исто така добри резултати. Практично ова што го гледате, ми се чини дека е еден мал дел од она што ќе следува 2016 година. Знаете, значи оваа површина во касарната е 103 хектари, имаме 3 детални урбанистички плана таму. Практично секој од нив предвидува каде и што ќе се гради. Веќе имаме интензивни градби во касарната, направена е голем дел од инфраструктурната мрежа, водоводната мрежа, канализацијата. Следниот период ќе ги правиме останатите, кои што не се направени, влегуваме во горниот дел од касарната, таа улица ќе ја пробиеме, знаете дека во еден дел е и електрификација веќе поставена, веќе се асфалтира, има и вичници, има и пешачки патеки, но сето тоа треба да го поврзиме од едниот до другиот крај низ касарната, што значи дека овие осуми на инвеститори кои што ги имаме, очекуваме да си ги дозавршат сите своите објекти и да продолжат новите кои што барат одобрение за градба. Значи ова не е малце, мислам дека е многу, така што ако во индустријската зона Жабени предвидовме околу 5000 работници да можат да го користат тој простор на таа површина, впрочем и таква пречистителна станица направивме за 5000 корисници, тогаш можеме да кажеме дека е идентична бројката која што е предвидена во делот на касарната за жителите, за новите наши граѓани кои што ќе се населат во овој простор. Значи, касарната се предвидува за околу 5000 наши граѓани да живеат тука. Значи, практично, тоа е повеќе од неколку мали општини вкупно жители колку што има. Значи, ако една мала општина има 3 до 4000 жители, значи само касарната во Битола ќе има околу 5000 жители кои што ќе живеат и ќе работат во овој дел. Чи таму се главно крупните инвестиции и се разбира тековните работи. Значи, реконструкција на училишта. Знаете дека веќе имавме 2 училишта преку Министерството за образование. Тоа беше во Крклино и во Карамани. Потоа со наши финансиски средства го реконструиравме, го адаптиравме училиштето, основното училиште во Канино, но се појави потреба од ново училиште и дополнително интервенираме во Поешево. Значи тоа мислам дека веќе во некоја финална фаза, деновие треба да го посетиме. Очекувам второто полугодие, следното значи полугодие после нова година, учениците да се вселат во новиот објект и да продолжат таму да учат. Така, тоа е проектот за монтажното училиште. Да. Тоа е веќе во финална фаза, мислам, и очекувам идниот период после нова година да го опремиме и така натаму. Се разбира дека и во делот на градинките интервенираме, отворивме и нова градинка. Еве, деновија добиваме идеи од нашите граѓани, тоа е многу убав проект. Се среќаваме со голем број наши сограѓани, разговараме, се појавија потреби од нови градинки во повеќе делови низ градот. Значи, практично иднава година, покрај тоа што го планиравме и ќе го реализираме, ќе бараме можности, ќе се подготвуваме со нова документација, практично за изградба на нови градинки. Значи, секако во Краварине ќе изградиме, ќе се адаптираат во финална фаза се 2 во градот, но веќе се појави потреба, баш вчера разговаравме, за 2 потполно нови градинки, но ќе видиме точно каде ќе бидат локациите, значи и таму инвестираме постојано. Доколку оваа година имаше потреба од проширување на капацитетите во детските градинки, очекувате ли наредната година да има уште поголем број на деца? Да, мислам дека тоа е често пати така, некако знаеме тоа да го формулираме, мислам дека е една пријатна главоболка, затоа што тоа значи дека сепак, иако оваа 2015 година беше карактеристична по повеќе настани, меѓу другото и по тешката политичка криза која што се случи во Република Македонија, која што едноставно ја зафати Битола, но можам да ви кажам дека на економски стопански план практично добрите резултати дадоа и добри услови за младите брачни парови. Знаете дека еве сега има нов проект владата на Република Македонија, но
Она што значеше подобрување на условите за вработување, тоа значеше подобра економска ситуација на младите луѓе. Дел од нив, значи се вработуваат, имаат потреба своите деца да ги носат во градинка. Значи почнува да функционира тој циклус, еден кружен циклус на живеење во нашиот град. Значи да функционираат градинките, родителите се зафатени, ќе одат на работа, ќе заработуваат, ќе може да земат кредити, ќе може да купуваат станови, ќе може да се задолжуваат. Децата треба да учат во соодветни училишта, да ги подобруваме условите за нив и секако и тие кои ќе пораснат да имаат добри средни училишта, да имаат факултети каде да учат и да има каде да се вработуваат. Значи целиот овој циклус мислам дека во Битола почнува добро да функционира. И тоа е една вака голема придобивка и тоа ќе го држиме максимално и ќе го поддржуваме понатаму. Во инфраструктурниот дел има многу работи кои што ги завршивме еднакво добро и во урбаниот дел, но и во руралниот дел. Во текот на 2015-та година имаше инфраструктурни зафати на повеќе локации во Општина Битола, да, како во градското подрачје, така и во околните рурални, да, средини. Станува збор или за реконструкција на железничката инфраструктура, докаде, да, се градежните работи. Да, значи да, тоа беше проект кој што долго го баравме. Практично реконструкцијата на железничката пруга од Битола до грчката граница беше одамна најавена, меѓутоа тоа беше постапка, требаше да се направат проекти. Излобиравме, најдовме начин преку ИПА фондовите, преку европските фондови да се изнедат финансиски средства. Потоа по наше барање тој проект се коригираше, затоа што инсистиравме да влези дел од таа пруга низ индустријската зона Жабени, со што поволностите уште повеќе се зголемуваат за инвеститорите, што значи дека ќе имаме контакт и со транспортот на север, но и до Солунското пристаниште и на другите страни. Значи веќе тука се подобрува. Таа реконструкција веќе е започната и трае. Меѓутоа, исто така мислам дека беше значено што завршивме неколку повеќе регионални патишта преку програмата од владата на Република Македонија и Светска и Европска банка. Во тек е проектот од Европска банка за водоснабдување. Имаме 22 села кои што се пишани во програмата. Се надевам веќе два проекти се завршени дека следнава 2016 ќе се зголеми бројот на реализирани проекти од тој дел, значи инфраструктурни проекти. Ќе има нови спортски терени, нови спортски објекти. Започнуваме да се занимаваме и со најсложените и најкомплицираните. Се надевам дека веќе сме близко да го најдеме начин како да ги финансираме сите нив. Значи, зборувам за еден спортски дел кој што е во градот, но и спортски терени во околината на Битола. Значи, и во руралните места, но во урбаниот дел исто така. Пред да продолжиме со тие по, да речам, лесни теми како спорт и култура, уште еден важен сегмент за граѓаните е здравството. Реконструкција, да, на клиничката болница во Битола. Да, тоа иако не е надлежност на локалната самоуправа, меѓутоа, така речи, практично заедно го работиме. Често пати се среќававме и со министерот и со директорот на болницата. Често пати го баравме тоа. Знаете дека таа беше исто во една многу, би рекол, катастрофална ситуација. Дури се сеќавам на периодот кога во клиничката болница и здравствениот дом немаше возила, луѓето немаа возила потребни за да ги превезуваат болните луѓе и да ги завршуваат секојдневните активности. Сега мислам дека тоа е добро опремено, меѓутоа не само тоа, 5.600.000 евра се инвестирани во опрема во клиничката болница во Битола. Акселераторот е во завршна фаза, тој очекувам некаде почетокот на 2016 да профункционира, да се стави во функција. Започнува реконструкција на фасадата на клиничката болница. Мислам дека е во вредност од околу 130 милиони денари. Тоа е првата фаза. Разговараме токму со министерот. Следната фаза, втората фаза, ќе биде реконструкција внатре во самата болница, што значи дека ќе имаме една современа, многу убава болница, опремена, таа ќе се доопремува и останува максимално ангажман на кадри. Значи, професионалци, лекари и се разбира персонал кој што ќе треба во сите оделенија да се распореди, затоа што со целото ова, со целата ова опрема ќе треба дополнително нови луѓе кои што треба да се ангажираат и да се грижат за здравјето на нашите битолчани.
Мислам дека има одличен потенцијал меѓу младите лекари. Голем дел од нив знам дека се на специализација, дел се во нашата земја, во нашата татковина, дел се надвор Република Македонија, но за нас е важно дека очекуваме дел од нив да се вратат во Битола и да си ја продолжат својата лекарска кариера токму во нашиот град. И не само болницата, значи се веќе зборуваме за проекти кои што се поддржани ги води владата на Република Македонија. Тука е еден од најзначајните проекти кој што долго го баравме ние овде во Битола, тоа е топлификација. Значи веќе два блока од РЕК се адаптирани, прилагодени, потрошени се околу 4 милиони, над 4 милиони евра. Следната фаза е, бидејќи проектот е завршен, мислам дека и тендерите се привршени, почетокот на 2016 година би требало да значи започнување на изградба на топловодот, значи примарниот топловод, значи примарната мрежа, не секундарната. Проектот е завршен. Што тоа ќе значи за општина Битола? Тоа е голема придобивка. Денови имавте можност да следите седници на парламентот. Да. Значи веќе има задолжување од околу 40 милиони евра. Значи само да објаснам, со одлука на владата на Република Македонија, ЕЛЕМ е задолжен да го изгради топловодот за Битола, се разбира преку Новаци до Битола и еден крак за Могила, со што после тоа ќе се гради секундарната мрежа. Значи, јас точно го знам планот, значи доаѓа топловодот преку Новаци до улица Железничка, се сеќавате тоа улица што ја пробивме покрај железничката пруга Генимале од оваа страна, и од тука се дели во две линии, едната оди паралелно покрај поранешната Ива Милутиновиќ улица до општината и до Црнмост, а другата линија доаѓа по Железничка улица, Партизанска до Васко Карангелески и Васко Карангелески улицата, со тоа што на неколку места има нова можност за приклучување, има приклучоци за да можат луѓето од левата и десната страна да се приклучуваат. Се разбира, бидејќи порано имавме топлификација во Битола, целата она мрежа која што е исправна ќе се искористи, а се разбира онаму каде што има дефеци, сето тоа ќе се санира и повторно ќе се користи за потребите на нашите граѓани. Тоа е исклучително голем проект. Сега гледам мода голема излезе, на тапет се 5 до 7 општини со загадениот воздух, аерозагадување и така натаму. Значи не дека другите се нешто подобри, туку затоа што овие општини имаат мерни станици. И постојано, значи во секоја минута, секоја секунда можете да видите, онаму каде што има мерни станици се разбира, колкаво е аерозагадувањето. Не дека било некојаш многу поинаку, но во секој случај сега таа евиденција малце прави реална, вистинска и оправдана мала паника кај дел од населението. Може би не е паника, во секој случај е возбуда и некако се фокусираме во тој дел. Она што можам сигурно да ви го кажам, бидејќи општина Битола дополнително за разлика од другите општини презеде активности, ние го мериме хемискиот состав на PM10 частичките, го измеривме во летниот период, сега во текот на јануар имаме второ мерење. Значи летниот период не очекувавме и навистина немаше некои посебни проблеми, но очекуваме во јануар да имаме нови показатели, што значи ќе го знаеме точно жариштето, точно изворот кој што практично ги произведува тие PM10 частички. Но од ова што го знаеме, значи можам да ви кажам вака геометриски како со нож е пресечен периодот пред грејната сезона и започнувањето на грејната сезона во Битола. Значи штом започнува грејната сезона во Битола. Под број 1 климатските услови и број 2 сето она што го имаме како начин на грејење во градот го прави најголемиот дел од аерозагадувањето. Значи луѓето се греат на дрва, масло за горење, јаглен и така натаму. Сето тоа од кај 17 часот до кај 20-21 на вистина во голема мера крева и тој процент на PM10 частички е доста поголем од дозволеното. Има краткорочни мерки, ние веќе презедовме дел од нив, деновиве доаѓа и возило кое што, со кое што ќе ги прскаме улиците. Меѓутоа јас веќе разговара со луѓето кои што овој метод го користат, таму нема големи драстични некои подобрувања. Има голем број на услови што треба да се исполнат за тој хемиски состав да навистина да има ефект, но ќе го пробаме тоа да видиме како е во Битола. Ова со возилата секако дека е мерка, меѓутоа во летниот период во Битола има скоро дупло повеќе возила, а загадувањето не е такво. И во летниот период работи рек, и во зимниот период работи рек, така што таму нема ескалација во летниот период. Зимниот период, најголем проблем, значи, како што кажав, ќе повторам,
климатските услови, климатската промена и начинот на грејење. Затоа викам дека краткорочните мерки во Битола нема многу да помогнат. Можат да ублажат. Меѓутоа тие нема да го решат проблемот. Вистинско решение, за разлика од многу места во Република Македонија, наоѓа Битола. Затоа што со топлификација на градот, значи со едно централно грејење, практично има заделување на топлинската енергија од блоковите на рек Битола. Таа топлина доаѓа во еден затворен систем до градот, кружи, повторно се враќа во рек и повторно се затоплува, и граѓаните едноставно нема да мораат да затоплуваат со дрва, со јаглен, со масла за горење, бидејќи всушност најголемото загадување доаѓа од таму. Така што мислам дека некаде според ова што го разговаравме со генералниот директор на ЕЛЕМ, крајот на 17-та, почетокот на 18-та година, негде здравје живот со малку среќа и многу работа, мислам дека првите корисници ќе се приклучат на топлификација на Битола. Тоа е процес кој што ќе трае и ќе се шири. Прво ќе се поврзат најголемите корисници, или, вака грубо кажано, најголемите загадувачи, бидејќи големите корисници имаат поголеми котли, повеќе масло за грејање трошат или јаглен, се едно, и тие најмногу загадуваат. Значи, прво ќе се поврзат најголемите корисници, а потоа, секундарно, ќе се совладува просторот. Мислам дека ова многу голема придобивка и очекуваме, се разбира, дека цената на грејењето нема да биде скапа, односно нема да биде невозможна за луѓето да не можат да плаќат. Едноставно, она што беше Скопје е исклучок. Тоа не е правило за Битола, затоа што топлификација Скопје загрева водата и ја транспортира до граѓаните. А овде ја имаме загреана, едноставно само треба да се транспортира, што значи дека и цената во Битола ќе биде прифатлива за нашите граѓани. Барем тоа ако кажуваат сите математички пресметки досега, и треба да е прифатливо за луѓето кои што горат сега на ваков начин да се убедат и да видат дека вистина е подобро тоа. Имавме добри искуства. Јас да ви кажам, бевте и вие пред две недели бевме во Аминтео во соседна Грција. Проектот со загревање со биомасата. Да, биомаса, но претходно имавме Телетрм, еден проект каде што ги користевме нивните искуства, значи во Грција во Аминтео и од Србија во Пожаревац има такво нешто. 24 часа имат грејање тие. Значи, бидејќи рударско-енергетскиот комбинат постојано работи, значи тоа може 24 часа да се користи. И тоа во Србија беше многу поволно, прифатливо и практично граѓаните максимално тоа го користат. Слично е во Аминтео и практично нивните искуства ние ги вградивме во проектот кој што се однесува и е веќе завршен за Битола. И тоа е многу важна работа. Вториот проект со Аминтео што го правиме е исто така проект кој што користи биомаса. Значи, имаме проект за загревање на спортската сала во Битола. Таму ќе вршиме голема реконструкција 2016 година. Меѓу другото и грејењето. Веројатно, прво со тоа ќе започнеме. Се работи за една мала машина за пелети, која што ќе произведува пелети од биомаса и од со тие пелети со специјална апаратура, специјални котли вградени во спортската сала, ќе се врши грејењето. Ако тоа успее, ќе бараме начини и повеќе други објекти да ги грееме со биомаса. Но, има еден трет проект кој што е многу значен, сега не знам колку динамички брзо ќе стигне во Битола, тоа е гасификација. Гасификација се однесува на Република Македонија, некаде докај Кавадарци или Штип, тука негде на таа страна е гасификацијата стигната. Штом дојди тоа во Битола, тогаш Битола ќе ги има најголемите поволности во оваа смисла, за разлика од сите градови, не само во Република Македонија, можам да кажам и во регионот. Значи, она што го има сега Аминтео, или она што го имаат во Србија, Битола ќе го има и централното грејање преку рек Битола, но ќе има и гасификацијата. Така што мислам дека за скоро ќе бидат проблем само климатските промени, но она што може човечкиот фактор да го направи, тоа е начинот на грејање, ние максимално ќе го сработиме. И пред да излезе оваа мода со третирање на ваков начин на аерозагадувањето, ние работевме на овие проекти предходно и сфативме дека локалната самоуправа, без разлика на ингеренциите и заедно со Министерството, не можат премногу да направат доколку не направат некое вистинско долгорочно решение, кое што ќе го реши проблемот, а не да го ублажува, не да го намалува само. Така што мислам дека најдобро во Република Македонија тој дел, од тој аспект, ќе се реши во Битола. И веќе работиме на тој проект. Така што тоа е една вака голема предност за сите нас и тоа е проект кој што практично заедно го работиме, бидејќи проектот заедно го правевме со ЕЛЕМ.
Заклучокот е дека со проектот за топлификација на Битола, не само што Битола ќе биде вториот град во Република Македонија кој ќе има топлификација, туку ќе биде и првиот град кој ќе има можеби најефтина. Па очекувам. Очекувам така да биде затоа што не построи друг рударско-енергетски комбинат во Република Македонија. Тоа е еден и единствен и е во нашиот регион и конечно мислам дека одлуката веќе стигна од владата на Република Македонија, значи тоа е голема сума, значи самиот проект е некаде околу 45 или 46 милиони евра според математиката што направија. Првите финансиски средства веќе се вложени и ова задолжување конечно тоа е на многу убава инвестиција за Битола и искрено да ви кажам очекувам и други такви. Бидејќи изминатиот период имавме трпение да почекаме одредени работи да се завршат во државата и максимално финансиски да се подржат други нешта кои што беа значајни. Не викам дека не е значаен проектот 2014 година во Скопје, но тоа беше потребно бидејќи во ова навистина сложено политичко време Република Македонија имаше главен град кој што немаше обележја од идентитетот и историјата на Република Македонија. Скопје беше еден голем центар и порано голем град, меѓутоа без посебни вистински автентични македонски обележја. Тој проект е сега завршен и искрено да ви кажам, очекувам сега следниве неколку години некаде до 2020, можеби 2025, да почне еден проект што би се викал Македонија 2020 или Македонија 2025. И се разбира дека тука сум убеден дека еден од големите приоритети ќе биде општина Битола. Затоа што одредени региони на различни начини политички веќе мора да бидат задоволени од еден аспект со ваква подршка. Сега очекуваме максимално подршка, посебно во југозападниот дел на Република Македонија, а тука Битола навистина го има централното место. Значи, како потврда на ова е и претходното што го кажам. Веќе се инвестираат тие поголеми финанси, очекувам да ги има повеќе. Тука исто морам да го спомнам и патот кој што се реконструира од Битола до Ресен и од Ресен до Охрид во делови. А тоа ќе биде завршено 2016 година. Меѓутоа, после 24 април, ќе има нова влада. Јас сум убеден дека тоа ќе биде повторно владата на ВМРО-ДПМНЕ. Подготвуваме многу интересна програма во која што ќе ги вклучиме сите идеи на нашите граѓани, а и нашите размислувања за развојот на нашата Битола. Така што следните 4 години од мандатот на новата влада очекувам многу покрупни и поголеми инвестиции во нашиот град, кои што ќе го одбележат периодот од 24 април натаму. Значи, едноставно, мислам дека соработката меѓу општината и владата навистина вроди со резултат, како што спомнавме вечерва, јас не ги набројував сите улици, сите заменети водоводни мрежи, сите канализации, сите паркови и така натаму, но повеќе се задржавме на покрупните проекти, бидејќи мислам дека тие некако моќно влегуваат во Битола и мислам дека тие најдобро и најмногу можат да го сменат кон подобро животот на нашите граѓани. Се разбира дека и нашите проекти, како што, например, ако зборуваме конкретно за екологија, тие неколку кружни тека што ги направивме неколку години наназад. Значи, пред 6-7 години почнавме со таков план. Значи, знаете за Боливарски облез, кружен тек на тој дел од нашиот град, пред уредот кружен тек, мост направивме многу убав, таму веќе не се поминуваше на Црмос, и таму има кружен тек. Кај педагошка кружен тек го завршивме скоро сега и кружниот тек кај Веро. Семафорите се исфрлени, тоа е многу голема придобивка, затоа што често пати се чекаше и непотребно, а за тоа време возилата загадуваат. Повеќе отколку сега кога минува, значи се крати времето, граѓаните штедат и тој период кога загадуваат во место возилата, значи повеќе не постои. Имаме сега, ќе почнеме да реализираме проект за велосипедски патеки во Битола, што значи и таа тема ни е подолга работиме, но сега, бидејќи стана модерно за тоа само да се прави муабет, го прифаќаме предизвикот, бидејќи свесни сме дека тука имаме доста голем исчекор. Проблемот го решаваме и со краткорочните, но и со долгорочните мерки кои што се предвидени со законот и тоа општината мислам дека многу вешто го користи, впрочем резултатите веќе ги имаме и се гледаат пред нас. Кога ја споменавте препознатливоста на Скопје како проект Скопје 2014, неизбежно е да споменеме дека Битола е препознатлива по богатата културна програма. Да. Сега тоа е веќе како да ви кажам, тоа е како шлак на тортата. Можам да ви кажам дека ова година имавме на голема привилегија.
се направи многу чесна битола, именно за многу кратко време, за многу брзо време, откако одлучивме да аплицираме во УНЕСКО, битола е примена во УНЕСКО, замислете, од Република Македонија, единствен град како град на филмот. Имаше вкупно 6 града во УНЕСКО, кои што се однесува, односно се однесува на темата филмски град, меѓутоа, сето она што го правевме изминатиот период, Манаки фестивал, се сеќавате, тоа имаше многу чудна интересна историја од создавањето, па наваму, па не знам, некои луѓе фатија да го селат во Скопје, па ние жестоко се спротиставивме, па го вративме назад, па го развивме. Едноставно мислам дека последниве години тој доживува голем успех, а и сега со новиот директор, со Димитар. Димитар многу помогна и за оваа апликација и излобира максимално, бидејќи благодарение на Димитар, фестивалот, Интернационален фестивал на филмската камера Браќа Манаки и Општина Битола беа презентирани на Канскиот фестивал, заедно преку Филмскиот фонд и така натаму. Таму беа направени првичните разговори и со Ирина Бокова, која што лично ја донесе одлуката за Битола филмски град, затоа што знаеше што е она што го правиме. Значи, сега времето покажа дека ние сме го правеле тоа онака како што треба и сесија на своето место. Првата филмска камера на Балканот во Битола, фестивалот во Битола, но ваков како што е сега, и сето она што го правиме во културата беше многу значено кој е тој град, што прави тој град. Она што го правиме преку Битфест. Значи, знаете дека тоа е најдолгото културно лето во Република Македонија, со најголем број настани и случувања, Интерфест е тука и во тој Битфест практично се вклучени и вклопени во една заедничка рамка наречена Битфест сите останати манифестации и фестивали кои што претходно биле и ново создадените. Од Шекспир фестивал, Илинденски денови, Локум фест, многу ги има, ќе пропуштам и да ги набројувам до утре. Има многу искусни уметници кои што настапуваат и шанса на многу млади. Сето тоа заокружи сликата, но се разбира дека Ирина Бокова и останатите погледнаа кој е градот и дали нешто значи во Европа. Значи, како не значи, сите оние награди кои што ги зедовме, наградата во Верона, која што ја добивме пред неколку години, ми се чини во првиот мој мандат, која што се однесува на големото културно и историско наследство што ги има Битола, Селената во Лугано, како најавангардна дестинација, потоа во Битола како најинтересна туристичка дестинација на Балканот, од Баха се сеќавате добивме таму награда, значи во голема конкуренција на Балканот, потоа повторно во Лугано, каде што имавме еден жив однос кон културното наследство, значи имавме ние едно CV неверојатно, потоа добивме големо признание од асамблејата, бизнес асамблејата во Лондон. И минатата година добивме од Лас Вегас големо признание. Значи, сето тоа е во CV-то на Битола. Значи, Битола не е било кој. Битола има своја лична карта, се разбира автентична, нефалсификувана и свој автентичен пристап кон сето тоа, своја вистинска биографија, нефалсификувана, бидејќи сега гледам фалсификатите се во тренд овој период, своја вистинска лична карта која што и донесе големо признание, како што е ова признание, признанието во УНЕСКО. Сега, очекувам и нив период да ми се јават, официјално веќе се јавија, и да не поканат тоа да ни го врачат. Мислам дека е исклучително важно, исклучително значено, затоа што Битола, која што историски на вистина, низ вековите на назад е суштински битна и значена, и врз која што некако вештачки сака да се наметни една друга слика од дел конкретно од опозицијскиот блок, значи, тоа нема да го дозволиме ние, бидејќи имаме аргументи и знаеме што е развојот на Битола. Впрочем, и овие резултати кои ги имаме, и овие обвинувања против нас се затоа што сме супер и сме супериорни. Значи, нашата супериорност и снаодливост, работливост и резултати, нормално е на некој од опозицијата да му пречи, па на некој начин да се обиди тоа да го разниша, да го изманипулира, да го и шпекулира и така натаму. Но, мислам дека веќе привршува тој дел од работите и ќе продолжиме исто така со позитивен тренд, онака како што започнавме од почетокот со нагорна линија, ќе продолжиме понатаму. Значи, во сите овие сегменти, навистина имаме добри резултати и сигурен сум дека тоа е еден добар предуслов за да можеме понатаму во истиот правец да се движиме.
Денешниот разговор ќе го завршиме токму со, како што рековте вие, шлагот на тортата со културата. Јас ќе ви посакам уште многу успешно реализирани проекти во наредната година, а секако и понатаму, уште многу нови идеи и планови, и се разбира повторно да ни гостувате и да ги сублимираме новите резултати. Благодарам за поканата, ми беше задоволство. Еве уште еднаш прв пат сум во вашето студио, се надевам дека ќе имаме и следни средби. Оно што можам на крајот да окажам, задоволство ми е што гостувам во вашата емисија и користам оваа прилика, бидејќи ова е завршна емисија пред нова година, да ја честитам новата година на сите наши граѓани, да им посакам добро здравје, радост, среќа на личен, семеен план и се разбира, големи успеси на професионален план и се разбира, многу подобра 2016 година за следниот пат пред нова година кој ќе ги сумираме резултатите да бидеме уште поуспешни. Почитувани гледачи, тука е крајот на последното издание на емисијата Јавни политики за оваа 2015 година. Со најубави желби, ве поканувам и во 2016-тата да не гледате. Пријатно!